Издадени вкупно 1570 платни налози за сторени сообраќајни прекршоци изминатиот викенд на територија на државата. При тоа, заради непрописно паркирање издадени биле 216 платни налози, за возење со брзина поголема од дозволената 758 санкции, а пак по основ на непоседување возачка дозвола 141 лице било отстрането од сообраќај. Исто така евидентирани се 62 прекршоци за неносење сигурносен појас. Изречени се 31 санкција за возачите на мотоцикл за управување без заштитна кацига. 27 мерки се изречени за користење на мобилен телефон при возење, а осум санкции за возачи кои минеле на црвено светло, додека пак 61 возач е отстранет од сообраќај заради недозволено количество алкохол во крвта, стои во соопштението од Министерството за внатрешни работи. По основ на Законот за возила во посочениот период од сообраќај се исклучени 39 возила, од кои 11 поради техничка неисправност, а 28 заради тоа што биле нерегистрирани. Сообраќајните контроли продолжуваат и во наредните денови, информираат од Министерството за внатрешни работи. Оттаму апелираат до граѓаните да ги почитуваат сообраќајните правила и прописи со цел да се зголеми безбедноста во сообраќајот и заеднички да се придонесе за посигурни патишта.